Колку чинат колите тука? Ова е Hyundai Elantra GT 2016 година, бензин, автоматик. Мислам дека по европски треба да е и30, нека ме поправи некој ако грешам. Како успеавме да ја земеме за поевтина цена? Така што ја купивме as is. Значи, ја купувате колата како што е, без гаранција и без регистрација. Што е многу битно да се провери тука пред да се купи кола е колку е колата скапана. Тука зимно време се фрла премногу сол и доколку не се заштитува колата секоја година, многу брзо може да скапе и тоа е нешто што не поминува баш на технички. As is колите се одлична опција ако имате познавање од коли, посебно ако работите лимарија, итекако се исплати да купувате вакви возила. Единствениот проблем е што мора да сте цело време активни, значи мора да ги следите огласите, затоа што може да се случи утрово да се стави возило, до попладнето веќе е продадено. Периодот кога ја купувавме, овие возила одеа отприлика од некои си 4, 4,5 илјади евра па нагоре, ние успеавме да ја земеме за околу 3000 евра. Инаку јас се разбирам од коли и сум од голема помош кога купуваме некоја кола, затоа што итекако знам да проценам дали бојата исто или не исто е на колата. И секако најдобрата опција кога купувате as is возило е што може да се ценкате. Цената буквално може да ја намалите за гребнатинка, за дугменце што не работи, и затоа и мора да ја проверите добро колата. Колку повеќе мани наоѓате, толку повеќе ќе ви ја намалат цената и така всушност доаѓате до на ниска цена за половно возило.